И годинава кај нас се слави Априли лили, па многу млади дечиња се маскираа во улогата која сакаа да ја играат. Априли лили или Денот на шегата е годишно празнување на шегата врз или со блиските, а се одбележува ширум светот. Овој ден се кажуваат шеги, се прават трикови на пријатели, членови на семејството, наставници, соседи, колеги и така натаму. Екипата на Еден ТВ ви ја пренесува атмосферата од плоштадот на Скопје. Моментално се наоѓаме во центарот на Скопје. На оваа сцена за кратко време ќе започне концерт големата музичка интернационална ѕвезда Мадона. Секако лажам, Април Лили. До мене имаме директорката на детскиот центар Билјана, која денеска ни е во улога на Клеопатра. Еве, ние како организатори, секоја година традиционално, под покровителство на град Скопје ја организираме и реализираме оваа манифестација под мотото „Скопје се смее, Априлијада 2019“. Оваа година практично имаме еден нов концепт на реализација на манифестацијата, со тоа што освен музичко-забавниот дел кој што следи на сцената, Како Мадона? Како Мадона, да. Имаме и забавни зони, каде што децата ќе можат не само да ја проследат програмата, туку и да се забавуваат. Децата кои најмногу се радуваат на Денот на шегата имаат најголема улога да придонесат насмевки на возрасните. Па така, ние ги прашавме за нивните маски. А денеска ти си вештарка? И како ќе ме исплашиш мене? Кажи во вите, па не се срами. Ова е Елза? Да. Како се викаш? Дечиња од основните училишта. Кажеш како се викаш? Може ли така? Ајде, пушти една музика. Што треба да пеат сега? Дарија, на денеска шо си маскиран? Да дојдат тука позади сцената. Многу си убав. У шо си маскиран? Дух. У дух? Да. Кој ти ја направи маската? Мама. Мама, многу си убав. А дали денеска некого излажавте? Сабајле на работа ги излажав дека не можам да отидам. Па сѐ уште не. Која беше лагата? Дека Иво има во супата крокодил. Традицијата на првиот ден на април да се маскираме во нашите омилени ликови и улоги со години трае и во нашата држава. Малите маскирани дечиња го одбележуваат денот, кој треба да е проследен со шала и смеа. Најпрво 1 април бил споменат од страна на еден од најпознатите англиски писатели Џефри Чосер, во една од неговите басни каде лисица се пошегува со вообразен пејач. Таму се споменува и точниот датум на 32 март или пак 1 април.